Седницата за разгледување на жалбите на 33 обвинати во случајот Диво Населје се одржа без присуство на обвинетите. Адвокатите на одбраната излегоа со заклучоци за првостепената одлука. Адвокатот на неколкумина од обвинетите во случајот Диво Населје, Еленко Миланов, пред судиите од апелација рече дека случајот нема никаква врска со тероризам. За да се смета за таков, тој рече дека требало да има напад врз невини граѓани или државни институции. Според него, основната грешка во оваа постапка лежи во обвинителството и квалификацијата на предметот како тероризам. Нема доволно аргументи и факти дека ова навистина представува действие на тероризам. Затоа што неспорно е дека интервенираше полицијата, интервенираше исто така неспорно врз основа на наредба. А самото тоа, доказ јасен, прецизен, кој започна прв со интервенцијата, не се изведе во текот на постапката. Доколку е пружање на отпор на полициски интервенција, тоа е сосема друга правна квалификација. Фактот на починати полицајци, односно припадници на безбедносните сили, во таа акција е правна квалификација убиство член 123 став 2.5, каде што? Истото, истата казна е предвидена. И таму нема што да се докажува. Има наредба, има интервенција, има отпор кој што не го спорат голем дел од самите обвинети и има починати полицајци. Адвокатот на СРУФ рече дека предуслов да се зборува за тероризам е цел да биде цивилно население, а такво нешто овде не се случило. Тој додава дека и покрај многуте прекршувања на законот, држи вода причината зошто треба да се укине првостепената осуда. Уште ако се сеќавате во стадиумот на испитување на обвинетите, они сами си кажа дека се осеќаат дека имат вина. Првенствено имат вина бидејќи биле вооружени, бидејќи влегле на вистина еве од друга соседна држава во дека. Меѓутоа во никој случај не би го признале тоа таа квалификација дека се терористи. Сепак се гледа себе си како борци за еднаквост, борци за права. И според мене и на вистина не може да стане збор за терористи или за тероризам, бидејќи, како што кажав, не се исполнети основните предуслови. Немаме ни една жртва за среќа, ни тупа, дури повреден со тешка телесна цивилно население и очигледно дека цивилното население дури дало едно гостоприство на вие лица кои се дојдени на Република Косово. Адвокатот Ибрахим Байрами рече дека предметот уште од почетокот требало да се квалификува како герила организација, а не терористичка. Да имаше посоодветна правна квалификација и обвинетите, согласно таа правна квалификација, уште во првото рочиште, точно ќе се произнесе. За каква квалификација зборувате? Па има елементи на вооружен бунт, на герилска организираност, која по однос на кривична санкција не е поинаква од кривичната санкција која е предвидена за терористичка организација и тероризам. Меѓутоа, друг импакт ќе имаше и кон обвинетите, и кон судскиот процес во целина. Одлуката по жалбите апелациониот судечки совет ја објавува јавно, 3 месеци по завршувањето на јавната седница.